Remix. Break it down. We're so flawless, everybody keep watching. We're so hip. Здраво, другарчиња, денеска е 7 март и е многу дождливо, но тоа не мора да значи дека денот не може да биде прекрасен. Минатата година мојот татко ме праша што сакам за подарок за 8 март. Јас му одговорив дека сакам да бидам јутуберка. Со тек на време купивме опрема и почна да ми се остварува мојот сон. Другарчиња, ви благодарам на гледаноста, ви благодарам субскрајбери, ви благодарам на коментарите, на лајковите. Вчера утрото татко ми повторно ме праша што сакам за подарок за 8 март. Јас му одговорив: "LOL Surprise!" Затоа, другарчиња, тргва изгледно по кукличка. Doing our thing. We're so extra. When they see us, they tell. И ево, другарчиња, конечно стигнав во Крш, па да видиме што има ново LOL. Сега ќе ги видиме новите колекции на LOL. Еве, другарчиња, погледнете само колку убава кукичка. Имаме и тука уште некој сет, после овде имаме некоја голема кола. Погледнете овдека колку се слатки овие топчиња. Некако оваа ми се допаѓа. И мислам дека е летна колекција. Има розева боја и нацртано едно преслатко девојче. И тука е напишано сѐ што може да се добие. Во ред, мислам дека ова ќе ја земам. После овдека имаме некоја зимска колекција и така натаму. Да видиме сега што има на овој овде дел. Вау! Погледнете само какви интересни кутии има. Повторно оваа некако мислам дека е за мене. И зимска колекција. Добро, ќе се вратиме пак на неа, само да видиме што има овдека. И овдека се некои кутии, како што гледате, овдека имаме некои обоени дел од косата. Кукички, повторно. И така натаму, но јас сепак мислам дека јас ова ќе ја земам. Та-на-на-на. Ова е некое ново зимско издание. Многу ми се допаѓа. Целото е во светки. Не знам, некако многу ми се допаѓа. Ајде да идеме да ја платиме. Добар ден. Повелете. Еве, повеле. Благодарам. До гледање. До гледање. Еве што си одбрав. А ви ветувам дека во наредната видео ќе ви ја покажам мојата колекција на LOL.